Ирис Телевизија се наоѓа во просториите на туристичката агенција Атлантика, поводот е наградната игра која туристичката агенција Атлантик ја организираше за граѓаните, за оние кои сакаат да патуваат преку нив, а наградната игра секако беше нели објавена во билтенот на туристичката агенција Атлантик. Поопширно за што станува збор со собственикот на туристичка агенција Атлантик Драган Кузмановски. Господин Кузмановски, наградна игра, патување за гледачите, еве да им објасниме за што се ближи летната сезона, така да туристичката агенција Атлантик како и секоја година и оваа година го извади весникот, списанието, билтенот во тираж од 5000 броја и внатре во весникот за нашите верни читатели имаше награден купон кој треба да го исечат и да одговорат на наградното прашање. Наградното прашање беше која година е формирана туристичката агенција Атлантик, а туристичката агенција Атлантик одговорот е дека е формирана 2000-та година. Така да денеска добивме, мислам претходно добивме доста пликови писма кои сигурно се одговориле точно на ова прашање и денеска ќе извлечиме три награди, од кои што третата награда ќе биде 20% попус за оној наш читател на списанието на весникот Travel and Limic, 20% попус во вилата Атлантик на Халкидики. Втората награда ќе биде бесплатно летување на еден наш читател кој што ќе оди во нашата вила Атлантик во Калитеа Халкидики, и првата награда ќе биде бесплатно летување за двајца наши читатели кои ќе летуваат во вилата Атлантик во Калитеа на Халкидики. Еве да одиме со вашите награди, предлога вашиот колега, еве третата награда. Да еве колегата Деан, нека излечи трета, нека да не гледа, нека се заврти настрана. Оп, ајде да видиме. Камера може да видиме кој е. Повели господин Кузмановски, само кој е? Да, тука пишува наградна игра туристичка агенција Атлантика. Сега ќе отвориме внатре, да, ќе отвориме да видиме дали е точно одговорено на прашањето и да видиме кој е среќниот добитник на третата награда кој ќе добие 20% попус за летување во нашата вила Атлантик во Калитеа Халкидики. Име и презиме Жарко Чернин, Черних. Да. Ова е адреса Шандор Петевич, Скопје, и пишува награден одговор 2000-та година, значи тоа се прифаќа како точно. Ево камерата нека го зумира ова нешто. Уште еднаш. Значи, уште еднаш, Жарко Черних, Шандор Петер, 14-та, Скопје, тоа е третата награда. Третата награда, тоа е среќниот добитник. Делеборка, да видиме втора награда. Втората награда, Делеборка, сега. Повелете. Ево е втората, да ја ставаме третата награда таму на бирото. Втората награда, како што рековме, значи добива бесплатно летување во вила Атлантик, Калитеа Халкидики, еден наш читател на весникот или наш редовен клиент, предпоставувам дека е, чим испратил ваков награден купон. А тоа е, еве го точно, тоа е втората награда ја добива Викторија Јорданова, улица Коста Рацин, број 9, Кочани. Награден одговор 8 ноември 2000-та година, значи точно е. И уште еднаш камера, нека е со Сајка. Повлијан. И одиме и сега на главното извлекување. Јас предлагам еве да ги, дали Борка фрлете ги сите или колегата Деан, и фатете едно и да видиме кој ќе патува бесплатно на годишен одмор од туристичката агенција Атлантик. Ќе патуваат двајца, значи ова двајца. Првата награда, двајца ќе одат бесплатно. Високо ги фрлете. И дали Борка ќе улови еден плик. Ајде, опара. Опа. Ајде да видиме. Нека е со среќа, да видиме кој е. Нека е со среќа. Еве сега ќе отвориме. Камерата нека зумира да биде се регуларно и вистина кој е најсреќниот добитник на главната награда. А тоа е убаво во Штипе оди. Во Штипе, да, Никола Рилак. Адреса Солидарност, број 3, Штип,
значи награден одговор 8 ноември 2000 година, значи се прифаќа и вистина е така. Да му честитаме на Никола Рилак, ќе му се јавиме посем. Ево, да виде. Камера. Значи двајца летуваат во Калитеа. Туристичка агенција Штип, Штип. И Штип, да, главната награда ја доби. Така. Никола Рилак. Само да крај, господин Кузмановски, вакви реже дали се борет? Ајде, можеш. И господин Кузмановски, со осеме на крај, дали вакви наградни игри понатаму туристичката агенција Атлантик ќе организира? Да, во план ние ова година, како за прв пат го направивме ова, мислам дека фамилиите кои што ќе ги израдуваме со овие награди, ќе допринесат да се многу пуво чувствуваат додека летуваат во нашите апартмани на Егејското море, така да и ова ќе го продолжиме и сакам да не остане пракса заедно со колегите да го правиме и наредните години. Туристичката летна сезона веќе стартува, веќе од половината на месец патуваат граѓаните, задоволни сте од интересот, ги продадовте аранжманите? Да, ние продажбата ја почнуваме некаде од јануари месец, така да првите смени сеа ни почнуваат од 21 мај. Ви благодарам и на Ирис Телевизија што дојдовте во нашите простори да го снимаме овој момент и да си посакаме успешна летна сезона и многу здравје и љубов. Благодарам и вам, господине Кузмановски. Нека ми е со среќа на оние граѓани кои ќе патуваат и тоа бесплатно од туристичката агенција Атлантик.